Несвојствено за временскиот период, велат познавачите, нападот на двата волка врз стадото со овци во собственост на умурџија Јакупи од Горна Баница е извршено во недела рано наутро, што ги натерало овците да се спуштат во самото село, никој не може да предпостави. На планините нема снег и се уште има доволно храна. Во нападот се заклани 8 овци, додека 3 успеале да преживеат откако жителите слушнале и почнале да тропаат за да ги исплашат волците. Набрзо спристигнал и овчарот, но веќе било доцна. Вик на комшијата са вајле, дојдов тука на штала, го видов овците се заклани овците тука и после зедов овците се дајв на штала, овие другите остаев на трлата. Баничани до сега не паметат напад на волци. Се случувало да се приближат до селото, но никогаш не нападнале. Во 15 до 8 савајле, кога дошол да ги чобанот ги хранил, ги оладил, и на тај време тие влагале внатре. Тој влагал во штала да ги извадите тие другите, да ги пушит во аргачот, ама аргачот толку собират, 60-70 комада, на два пати ги пушит. Само што излагат надвор, тие два комада директно влагале внатре, и го наде ги 10 до 11 комада веќе се уништени. Тие се минимално има 2 комада, 3 комада, 1 што се уништени и штетава е од 2500 евра до 3000 евра уштета. Утрото ветеринарната инспекција изврши увид додека полициските службеници го фотодокументираа настанот. Според ветеринарите, една овца која наскоро треба да се објагни, чини околу 160 евра.